Никола, ќе ти објаснам како можам да се изборам Македонија за 6 месеци да добие датум за преговори од Европската Унија. За да ти откриам тајната, ќе мора да излезеш на јавен дуел со мене. Биди јунак, како што велиш дека си, и немој да бегаш од женски фустан. На било која од твоите телевизии, било кога, било каде, народот сака во овие одлучувачки моменти да ги чуе председателите на двете најсилни партии, без реклами и без цензура. Сонце, коалиција за Европа.